Започна изградбата на новиот кампус на Универзитетот Мајка Тереза во Скопје. За изградба на кампусот се предвидени 42 милиони евра, од кои 40 милиони евра се наменети за изградбата на објектите, а околу 2 милиони евра за надзор на градбата. Новиот кампус ќе се гради на површина од 31.000 метри квадратни, со модерни објекти, амфитеатри, студентски простории, спортски сали, базен и инфраструктура, која ќе одговара на потребите на современото високо образование. На поставувањето камен темелник присутна беше и министерката Весна Јаневска, која изрази надеж дека младите кои тука ќе го стекнат своето знаење, ќе бидат и дел од општествениот живот на државата. Ги подобруваме, како и досега, инфраструктурните услови за наставниците и студентите да бидат мотивирани. Наставниците да можат да ги исполнат условите од новото законско решение, а со тоа да обезбедат одлично образование и високо научно истражување, со тоа да им пренесат на студентите знаење и вештини подготвени за пазарот на труд, но секако и за подобрување на целокупната општествена состојба и на целокупната економија на државата. Ректорот на Универзитетот Мајка Тереза, Беким Фетаи, смета дека овој универзитет ќе произведе млади и способни кадри, кои ќе дадат голем придонес во развојот на општеството, а за градоначалникот на Чаир Изет Меджити, изградбата на кампусот на Универзитетот Мајка Тереза ќе создаде нови можности за младите Албанци да студираат на модерен универзитет и на својот јазик, подготвувајќи се за предизвиците на глобалниот пазар на знаење и економија. Со ова Универзитетот Мајка Тереза, значи, го доби и својата куќа, значи, и ние преферуваме да ја викаме храм, новиот храм на знаењето, ќе овозможи на самите студенти, значи, повеќе можности за допринос и во општеството преку различните екстракурикуларни активности за помагање на самото општество. На отпочнувањето на изградбата на универзитетот присуствуваше и премиерот Христијан Мицкоски, кој рече дека станува збор за стратешка инвестиција во развојот на високото образование во Македонија.